Во време на заострена реторика потребен е позитивен наратив меѓу Скопје и Софија за подобрување на релациите. Ваква порака испратија денеска соговорници од Македонија и Бугарија на дебата организирана од Центарот за европски стратегии во соработка со чешката амбасада во земјава. Бугарската аналитичарка Петрова од Центарот за демократија порача дека е време двете страни да престанат да се фокусираат на историјата. Сега е вистинското време да создадеме позитивен наратив меѓу двете земји. Постојат проблеми, но сепак лежи надеж помеѓу нас. Мислам дека главната порака е дека треба да има промена на парадигмата и да не се фокусираме многу на историјата и проблемите, туку да се фокусираме на тоа да се биде рационален и да се изгради конструктивна врска меѓу нас. Соговорниците од македонска страна пак беа согласни дека односите во политиката се пресликуваат и рефлектираат и помеѓу граѓаните. Односите помеѓу двете општества, бугарското и македонското, зависат од односите и се условени од односите на политиката во двете држави. Значи, како ќе се води политиката од страна, од наша страна, од страна на Северна Македонија, од страна на Бугарија кон нас, такви ќе бидат и односите. Па на владино ниво би рекол дека и немаме некои односи во моментов со оглед на тоа дека од бугарска страна немаме соговорник поради политичките случувања таму во државата и единствениот контакт помеѓу двете држави кога нешто негативно ќе се случи, како на пример сега со случувањата со забраната за влез на бугарскиот европратеник. Со скоро идентичен став и чешкиот амбасадор во земјава Јарослав Лудва. Ова е турбулентно време и потребна е база на разбирање и подобар диалог помеѓу двете држави, но и помеѓу граѓаните на двете земји, невладините организации. Експертите кои денеска говореа на темата Македонија и Бугарија порачаа дека политичката тензија под притисок ги стави економските релации помеѓу двете држави и дека постои страв помеѓу бизнес инвеститорите за соработка.